9, сега повторно сме во студиото на Здраво Македонија и пред да продолжиме да зборуваме за темите од оваа недела, ќе зборуваме за нешто исто така многу важно, бидејќи е поврзано со здравството, со здравјето, посебно кога станува збор за нашите најмили, за нашите најмлади, сме најчувствителни и некако најзагрижени и сакаме да направиме што е можно повеќе за да го започнат својот живот како што треба. Во продолжение ќе позборуваме за една кампања „Шанса за живот“, која е активна во овој период и ќе го опфати опремувањето на интензивното одделение на детската клиника. Токму за оваа убава и важна тема ќе позборуваме со две прекрасни дами во продолжение. На наше огромно задоволство денеска во Здраво Македонија, многу добро позната доктор Аспазија Софијанова и со нас е исто така и господјата Радојка Денковска, менаџер на корпоративната обществена одговорност и комуникации во Окта. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Вас не ви е прв пат тука, веќе многу добро позната и на македонската јавност. Мило ми е што успеавте да стигнете и вие секако, и вие, господја Денковска, да позборуваме за